Лицата со попреченост, наспроти физичкиот или умствениот хендикеп, имаат потенцијал на кој мора да му се даде простор и можности за да го тестираат и да го наменат во корисни цели. Четврта година лицата згрижени во дневниот центар во Виница создаваат дела од керамика и со продажбата на истите си го подобруваат својот престој во центарот. Петдневната керамичка работилница е проект на Музеот Теракота, а активни учесници кои се поддржувачи и соработници се и учениците од ликовните секции од основните и средните училишта. Во самиот проект е предвидено пред се дружење, значи имаме дружење на возрастните, на децата од основните училишта заедно со овие деца со посебни потреби, бидејќи сакаме да ги надминеме тие разлики и стереотипи што владеат меѓу луѓето, дека и тие се дел од нас и тие се како нас. Во самиот проект имаме изработка на предмети од глина, боење, изработка на разгледници, на честитки новогодишни. Дневниот центар, кој згрижува 13 деца со пречки во развојот, за месец дена започнува со реализација на нов проект во кој целна група се децата со церебрална парализа. Тоа е еден нов проект, една нова игра бочија, тоест нова во Македонија, која што од нова година ќе почне да се реализира и во Македонија. Во 10 дневни центри ќе бидат опфатени и е специјално за лица со церебрална парализа или со некаков физички хендикеп. Ќе бидеме поддржени од УНИЦЕФ, ќе бидат вклучени, значи, и Демир Капија и дневниот центар во Банско во Струмица и уште осум други дневни центри низ Македонија, но започнуваме од Делчево, Штип и Виница. Во пресрет на Светскиот ден, 3 декември, центарот организира мини свеченост со изложба на нивните лични креации, а се организираат и едукативни трибини во кои се анализираат придобивките, но и праксата од одредени законски решенија во локални рамки.